За мене е поразително со какви сограѓани живееме. Тоа се луѓе кои што немаат никакво основно чувство за емпатија и не можат да го сварат гневот на луѓето кои што се истравматизирани од ваква трагедија. Тие се дрзнуваат ова дете да го ставаат во контекст дека бил тој платеник и соросоид. Ова дете има преживеано, за среќа ја има преживеано трагедијата. И некои партиски ботови и кујни, ова дете, затоа што прееска не им се свиѓаше неговиот говор, немаат доволно емпатија да сватат од каде произлегува неговиот гнев и викаат, а овој е платеник. Поразително е со кого ние живееме. Само медиумот ќе го објавиме, кој што објавил еден грозоморен чин, кој што грозоморен текст, кој што дополнително фрла сол на една огромна рана. Како можете вака да се однесувате, не ми е јасно. Човек кој што го преживеал ова, човек кој што го преживеал трагедијата и со свои очи бил внатре. Вие викате за овој млад човек дека бил беда. Абе, на овој човек му имаат загинато другари, роднини, тоа го гледал со свои очи. Како можете вака да се понашате? Како можете вакви работи да пишувате? Како не ви е срам? Мислам, не знам како не се чувствувате сами од себе згадени.